Произведува 80% од струјата што се користи во Македонија, а последните денови рек Битола се соочува со секојдневни хаварии кои го попречуваат производството, додека земјава се наоѓа пред вратите на енергетската криза. Рек Битола е надвор од функција, јаглен има за два дена и може да снема струја, изјави денеска на пресконференција Гордана Димитриевска-Кочовска од ВМРО ДПМН. Никогаш до сега рек Битола, како што вели, не бил надвор од функција, сред грејна сезона. Рек Битола е ербетот на енергетскиот систем на земјата и гарант дека државата нема да остане без струја. Овој капацитет заради неспособноста на владата од утрово е надвор од функција. Откако пред неколку дена се запали трансформаторот на блок 3, утрово има проблеми и со блок 1. Рек за прв пат по години не произведува струја. И тоа не е непланирано, туку од неспособност во сред криза, кога цените на струјата на светските берзи рушат рекорди. Од рек Битола претходно соопштија дека поради дефект од синоќа е исклучен блок 1. Се очекува дефектот да биде саниран до вечерните часови и блокот да биде повторно приклучен на електроенергетската мрежа. Поради дефект во котелот на блок 1, за кој не постоеше никаква можност да биде саниран додека постројката е во функција, синоќа во 3 часот блок 1 е исклучен од електроенергетската мрежа на државата. Станува збор за планско исклучување на блокот со цел санација на скинатата цевка што се смета за лесен испат на постројката. Од електрани на Северна Македонија додаваат дека ги задоволуваат потребите од останатите капацитети, како и со набавената електрична енергија како резерва при вакви куси испади. Се работи на ослободување на блок 2 кој беше во ремонт и се очекува и оваа постројка да биде на мрежата до крајот на неделава. Денескиот железници инфраструктура информира дека се вклучуваат од логистички аспект во решавањето на енергетската криза и преземаат активности да се стави во функција капацитетите за транспорт на јаглен и мазут. Само иницијативно железници на Република Северна Македонија инфраструктура, како и општествено одговорна компанија, пристапија кон подготовка на железничката станица Никола Карев во близина на Битола, која моментално не е во употреба, а представува најблиската точка за логистичка поддршка на железнички транспорт на јагленот до рек Битола. Струјата во рек Битола се произведува од најевтиниот, но истовремено и највалканиот начин со согорување на лигнит, јаглен со најслаб квалитет. Дополнително во рек се трошат и до 35.000 тони мазут на годишно ниво. Рек Битола е меѓу најголемите загадувачи во Европа со преку 31 тон испуштен сулфур диоксид на годишно ниво и 2491 тон PM10 честички, правејќи ја една од 10-те најсмртоносни централи во Европа.